Гоце Делчев беше идеологот, организаторот и најистакнатиот предводник на македонското национално ослободително и револуционерно движење од крајот на 19-тиот и почетокот на 20-тиот век. Со целокупното свое револуционерно дело, со стојноста и неизмерната посветеност кон делото на слободата на македонскиот народ, тој стана видна и маркантна фигура во поновата историја на Македонија. Гоце е голем син на македонскиот народ. Со својот елан и храброст, тој го будеше духот на слободата, ги продолжуваше македонските револуционерни традиции и стремежи за создавање на своја национална држава. Гоцевиот живот 1872-1903 година го опфаќа најбурниот период од поновата историја на македонскиот народ. Тие тешки ропски времиња, Македонија се наоѓаше во составот на Отоманската империја и ги зафаќаше нејзините средишни подрачја. Оваа империја во последните децении на минатиот век преживуваше длабока општествено-економска и општествено-политичка криза. Во неа господараше османскиот феодално-абсолутистички и деспотски режим. Во тој систем македонскиот народ беше национално и социјално подчинет. Гоцевата биографија започнува во Кукуш, мало живописно градче во приморскиот егејски дел на Македонија. Како центар во овој дел на Македонија, Кукуш станал средиште на економскиот и на политичкиот живот. Од 30-тите години на 19-тиот век па наваму, градот го заземал челното место во македонската преродба. Во него работеле и дејствувале најистакнатите македонски преродбеници Димитрија Миладинов, Рајко Жинзифов, Партенија Зографски, Кузман Шапкарев. Во овој буден центар биле отворени просветни институции што придонесле за просветување на масите, за создавање просветна и политичка развиена средина. Се зачувала народната особеност со политичката тенденција за самостојно, самобитно дејствување. Еден француски конзул во својот дипломатски извештај запишал дека градот представувал политичко гнездо.
Ток му во ова политичко гнездо, во таа слободолюбива средина, го започнал својот животен пат Гоце Делчев, градејки го во него својот животен портрет, својот достоинствен, револуционерен профил. Гоце Делчев потекнува од родолюбиво македонско семејство. Растел и се развивал во бурно средиште за тоа време. Во родното место завршил основно училиште и прогимназијално образование. Бил внимателен, активен и способен ученик. На него влијаела кукушката средина, позитивното наследство од преродбенската епоха, добрата борбена атмосфера. Тој жив пулс во животот на масите бил евидентен во растечкиот импулс на младиот Георги, кого што мајка му нагалено го нарекла Гоце, убаво народско име, кое со време станало символ, синоним на храброста, на непрестајна, неизмерна посветеност кон револуционерното дело. Но слободолюбивиот, ученолюбив кукушанец го привлекува Солун, бележитиот економски, политички и просветно-културен центар на Македонија, политичка мека и метропола на македонската револуционерна самодејност. Во Солун, Гоце Делчев го продолжил гимназијското образование. Од есента 1888 до крајот на учебната 1891 година, посетувајќи 4, 5 и 6 клас. Тука, во Солун, Гоце го открил светот, ја открил Македонија. Во Солунската гимназија, тогаш најпозната македонска висока просветна институција, предавале најдобрите наставници на Македонија: Благој Димитров, Григор Прличев. Гимназијата поседувала богата библиотека со капитални дела на светската литература. Во оваа тогашна македонска алма матер, Делчев се одликува со својата сериозност, внимателност и скромност. Пројавил жив интерес кон стекнувањето нови знаења, кон градењето на мирогледот, со љубов за живата реч на белетристиката и револуционерната литература. Но будниот кукушанец го мачела тагата и судбината на неговата земја, на поробениот народ. Тука, во ова средиште на македонската револуционерна самостојност, постоела традиција во редовите на побудната македонска младина, организирана во тајни револуционерни кружоци. Таа трансформација го разбудила кукушанчето. Се вклучил во таа конспирација и во 1890 година раководел со таков кружок, каде што се проникнувало во буквите на бунтот, за да се најде најадекватниот спас на поробената татковина. Сепак, револуцијата барала соодветна воена подготвеност. Затоа се појавиле дилеми за натамошниот револуционерен пат. Одлуката била решителна да се продолжи со воено образование во Софиското училиште. Во јули 1891 година, Гоце Делчев се префелил во Софиското воено училиште. Таму останал до септември 1894 година, не можејки да го заврши, бидејќи бил исклучен под сомневање дека ширел социалистичка литература. Освен воената вештина, ја усовршувал и идеолошката подготвеност, усвојувајќи ги знаењата од политичките и филозофските учења, од научниот социализам, од другите револуционерни учења, од ослободителните движења на другите народи, од делата на народните водачи и револуционери. Во военото училиште, во строга воена средина, Гоце Делчев останувал и со своите незадоволства, со отпорите, со занесите за слободата на својата татковина. Оттука го поставувал копнежот за Македонија на преден план. Таа надеж ја развивал во кругот на напредните македонски дејци надвор од училиштето, во средбите со лозарите од кругот на списанието Лоза.
во контактите со Коста Шахов, со Иван Хаджи Николов и други македонци. Исклучувањето од војното училиште Гоце го искористил јасно и кристално да се определи во служба на својот поробен македонски народ, да се врати во Македонија за да се оддаде на револуционерното ослободително дело. Македонија е во ужасна положба. Народот е поставен во тешки и понижувачки услови. И тоа имено определува што треба да правиме. Треба да го направиме она што го направиле сите подчинети кои подпаднале во таква беда. Ова Гоцево определување станало во екот на неговиот младински растеж на 22 годишна возраст. Тоа своје определување тој високо го ценел и го почитувал. Тоа се гледа и од овие негови зборови. Може ли за еден македонец да има друго место освен Македонија? И дали има некаде понесреќен народ од македонскиот? И има ли некаде по широко поле за работа од колку во Македонија? Есента во 1894 година, Гоце Делчев се наоѓа пред прагот на Македонија, пред патеките на револуционерната борба. Цврсто и достоинствено се определува кон македонското национално ослободително дело, кон доследно и верно служење на револуцијата. Најпрвин добива место за учител во Ново село кај Штип, а потоа во исто време сиот се посветува на револуционерното дело. Во Ново село и во Штип наоѓа оформена организација која ги правела првите конспиративни чекори. Нејзин раководител бил Даме Груев, кој го посветува Делчев во организационото дело и со него развива широка организациона дејност. Даме Груев во своите спомени запишал дека Делчев беше самостојно дојден до убедување дека треба да се формира една револуционерна организација за ослободување на Македонија. Самиот Гоце Делчев тој револуционерен чин го коментирал. Треба да се просвети и да се организира нашиот народ. Да му се вдахне вера во неговите сили, за да може лесно да се оттргне од робството и од мизеријата. Треба да му се отворат очите. Со необична сериозност, Делчев се вклучил во просветната мисија, за да ја развива и усовршува својата учителска работа меѓу учениците и меѓу возрастните. Активно да работи во неделно училиште заедно со Даме Груев, со држање предавања за револуционерното минато на другите народи, внесувајќи на тој начин просветителски поттик и револуционерен дух за духовно воспитување на масите. Затоа својата просветна дејност тој ја врзувал, ја вообликувал со револуционерната акција. На тој начин создавал здрави сили на револуционерното дело, претворајќи го Штипско и пошироката околија во здрава тврдина на револуционерната организација, која стануваше македонски самобитен и самостоен револуционерен орган. Патем ја користи срекната можност, создадената веќе поволна почва со формирањето на револуционерната организација.
На 23. октомври 1893 година во Солун се формира тајната македонска револуционерна организација од група истакнати македонски револуционери. Организацијата веќе ги правила своите први стапки во поставувањето на основите на тој првобунтовен, а после со време крупен револуционерен организам. Делчевата ангажираност околу организирањето на масите, на каналите за пренос на оружје и муниција, сега добивала нови димензии и размери. Решил да ги прокрстари и другите широки подрачја на Македонија. Во април 1895 година започнал да ја обиколува Централна и Јужна Македонија. Насекаде ја ширел револуционерната мрежа, создавајќи тајни комитети, пропагирајќи ја идејата на револуцијата и на слободата. Тоа запознавање со условите и состојбите во родната земја му дава можности најавтентично и најверодостојно да ја определи на тамошната суштина на револуционерната борба. Од тогаш го одредил своето револуционерно вјерују. Кон него пристапил со реалистички поглед, согледувајќи го и акцентирајќи го правото за самостојно постоење на македонскиот народ. Од тие начела, тој тргнуваше во компонирањето на револуционерната филозофија во македонското национално ослободително дело. Во писмото до Ефрем Каранов од 17. октомври 1895 година, кога имаше 23 години, Гоце ја формулираше таа револуционерна концепција со зборовите. Ослободувањето на Македонија лежи во внатрешно востание. Оној што мисли дека Македонија ќе се ослободи поинаку, тој се лаже и себе си, и другите. Ако може востание да се крене со 1 до 40 души, Македонија ќе беше одамна слободна државичка. Но бидејќи тоа е невозможно, а треба луѓе, тогаш што да се прави. Треба да се разбуди народот од петвековниот длабок сон, во којот македонецот е направен доста дембел за свеста на човечката правина. И ако не целиот народ, тогаш барем еден дел од него. А ако се направи обратно и ако се крене во стани, жално ќе биде за македонскиот народ, а тешко и горко за виновникот. Жално, зашто ќе се изгубат многу млади синови, некои позандани, а некои на бесилки. И ќе се остават невини македонки под жестоките и скотските страсти на девјаците. И што е најважно, ќе се остават 5-годишни деца и 70-годишни старци под јатаганот на азиецот. И за сето тоа виновникот ќе биде одговорен и пред својата совест, и пред народот, и пред историјата. Во Македонија се развива систематска агитација за едно општо внатрешно востание, што има земено големи размери и нема катче во Македонија што не е офатено. Идеолошката концепција на Гоце Делчев и на целокупната негова генерација за национално-ослободителната борба на македонскиот народ не се ограничуваше само на ликвидацијата на османскиот господаречки систем, на политичката и на деспотската тиранија. Туку во неа се содржеше и доследната и решителна борба
Против завојувачките стремежи на балканските монархи и буржоаски држави и на нивните агентури за империјалистичка поделба на Македонија преку проширување на своето влијание и позиции и во погоден момент за завојување на македонската земја. Гоце Делчев и сите следбеници на македонската револуционерна организација се бореа особено против бугарскиот монархизам и неговата агентура Врховизмот, кој се стремеше да го искористи македонското ослободително дело за своји завојувачки цели и интереси. За таа цел, Гоце, заедно со Ѓорче Петров и другите револуционерни дејци, разви голема идеолошка и практична дејност. Уште во самиот почеток на своето револуционерно дејствување, тој се активира против погубната работа на врховистите. Тоа особено го изразува за време на едно патување во Софија во првите денови на февруари 1896 година. Тогаш Гоце добил вакво полномошно од Централниот комитет на македонската организација. Централниот комитет го испраќа Ахил, псевдоним на Гоце Делчев, во Бугарија со задача да го попречи секое надворешно мешање во работите на револуционерната организација во Македонија и во Одринско. Сите кои сакаат и имаат желба да се посветат, да служат за извојување на автономната слобода, да повелат, вратите им се отворени. Во мигот заминав за Софија. Го посетив генералот Николаев. Влегов кај него во канцеларија, седнав во фотелјата нога преку нога, му раскажав зошто сум дојден од Македонија и што барам. Законатите македонци, му реков, немат оружје. Наше мислење и барање е секој македонец законат во организацијата да добие оружје. На генералот очите почнаа да му играат како на лисица. Устните почна да ги подкасува и да ги растегнува. Значи, вие, младичу, сте тој Делчев. И потоа продолжи да зборува. Во неговото говорење, тој не одобруваше нашата самостојна работа во Македонија. Материјално ќе ви дадеме се, но само под еден услов, рече. Врховниот комитет да го представува сиот револуционерен заговор, единствено тој да го има решавачкиот и решителниот збор за кревање на востанија во Македонија. Господине генерале, му реков, вие не познавате добро ситуацијата во Македонија. Македонскиот народ нема да дозволи да се прави политика со него. Нашата борба за нас е живот или смрт. Ние нема да дозволиме други да решаваат за нас дали да живееме или дали да умреме и кога. А кога ќе крене востание, ќе реши самиот народ. Ние нема да дозволиме вие да не внесете во востание како што се обидовте лани. Таква авантура сега би била страшна за македонскиот народ. Крвта на македонскиот народ е премногу скапа. И имајте на ум дека ние не бараме ниту покровители, ниту господари. Туку широка и братска помош. Како смеете, извика генералот. Вие не познавате меѓународната ситуација. Ја секој ден добивам писма. И ние ќе кажеме кога и како треба да се дејствува. Ние ќе го имаме врховниот збор. И ако сметате да ни пречите, ние ќе ве парализираме. Повелете, генерале, му реков. Или вие нас ќе не парализирате, или ние вас. И излетав од неговата канцеларија надвор. Гоце Делчев со уште поголем интензитет и револуционерен усет продолжувал да го организира теренот на Македонија. Најголемо внимание обрнува на азбуката на револуцијата, на оружјето.
Но не мирува ни османската владеачка власт. При случајното откривање на провалата со храбриот Дончо Штипјанчето, чиј подвиг толку илустративно и верно е опеан од нашиот народ, Гоце Делчев кратко време е затворен во чуената скопска зандана Куршумли Ан. По излегувањето од затвор ја продолжува револуционерната дејност. Повисок степен во историјата на македонското национално ослободително движење настанува со решението да се пристапи кон поорганизирано концепирање на револуционерното дело. Тоа е конгресот на револуционерната организација во Солун летото во 1896 година. На овој значаен собир на македонските револуционери дошле највидните дејци кои ги поставиле основите на организацијата. Меѓу видните учесници бил и Гоце Делчев. Конгресот го разгледува прашањето за натамошната дејност на организацијата, нејзиното омасовување, програмирањето, целите и задачите на организацијата, создавањето револуционерни сили и донесувањето устав и правилник на организацијата.